се надеваме дека многу скоро, уште во март оваа година, ќе биде усвоена новата методологија за водење на предпристапните преговори и дека наскоро ќе има позитивни вести за нашата европска интеграција. Очекуваме дека со новата методологија ќе се зајакне процесот на пристапните преговори, како политички, така и во однос на кредибилитетот и одржливоста. Како што ви истакнав и на нашата средба, ние сме подготвени да ја прифатиме новата методологија, затоа што тоа е во наш интерес, процесот да биде одржлив и кредибилен. Процесот за пристапување на Унијата да биде одржлив и кредибилен.